Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе правиме фалафел. Да започнеме со состојките. Ќе ви треба 340 грама варен наук, 1 мал кромид, 1 рака макдонос, 3 чешниња лук, 2 супени лажици брашно и 2 супени лажици кумин или мелен ким. Ќе ви треба и масло за пржење, сол и бибер. За подготовка на овој рецепт користиме делимано касерола и делимано сецко. На почетокот го оставаме наутот да одстои во вода цела ноќ и потоа го готвиме во експрес лонецот 20 минути, регулаторот поставен на 2, додека да омекне. Можете да купите готов варен наут, но тоа е поскап отколку сами да го сготвите. Време е за сечкање. Прво ситно исечкајте го кромидот, па потоа истото повторете го и со макдоносот и лукот. Исцедете го наутот и убаво измешајте го со кромидот, лукот и макдоносот и додадете кумин, сол и бибер. Сето тоа го ставаме во делимано сецкото и сечкаме додека не се иситни наутот. Додаваме 2 лажици брашно. Ние користиме брашно од наут, меѓутоа доколку немате, можете да користите и обично брашно. Смесата убаво ја мешаме и правиме 6 топчиња со иста големина. Топчињата ги ставаме да одстојат во фрижидер неколку минути додека да се загрее маслото за пржење и потоа ги пржиме додека да добијат златна боја. Убаво исцедете ги од масло пред послужување. 3 топчиња редиме на чинија и украсуваме со таратори млади кромидчиња. Прекрасно! Фалафелот може да се јаде како додаток во сендвич или пак да се послужи како мезена даска. Може да направите во комбинација и фалафелот грашок, па да добиете декоративни топчиња со силна зелена боја. И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во кујната, затоа биди вистински пријатели, сподели!